Кратки најави за денес. Хотелските услуги предстојнава сезона поскапи за 30%. Продолжува трендот на пораст на цените на угостителските услуги. Сепак ќе треба да се дислоцираат студентите за реконструкцијата на Охридскиот студентски дом. Отворена лабораторија во јавната установа Национален парк Галичица. Замрзнувањето на цените нема да влијае на приходите на земјоделците, вели министерот Николовски. За најавените и за останатите настани од денес ке ви информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес по студеното утро во текот на денот имавме умерено облачно време со сончеви периоди, ветровито и свежо. Максималната дневна температура се искачи само до 8 степен Целзиусов. Во текот на ноќта, четврток кон петок, ќе преовладува претежно ветро време со локална облачност и студено со пад на температурата. Утре над поголем дел од Европа ќе преовладува претежно сончево време со локална облачност и потопло со пораст на температурите. Локално во северозападна, централна и источна Европа со врнежи од дожд, во областа на Албите со врнежи од снег. Над поголем дел од Балканскиот полуостров утре ќе преовладува умерено облачно време со сончеви периоди и потопло. Локално во северните и јужните предели претежно сончево со локална облачност, а во централните и источните со локални врнежи од дожд. Максималните дневни температури од 8 до 16 степени. Во Македонија во петок студено утро со пад на утринските температури кои што ќе се движат во интервал од минус степени Целзиусови до 2. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и потопло со благ пораст на дневните температури. Максималните дневни температури утре ќе достигнат до 8 односно до 15 степени. Во Охрид во петок по студеното утро и температура од минус 1 степен Целзиусов, во текот на денот претежно сончево време со локална облачност и потопло. Максималната дневна температура ќе достигне до 10 степени. Во сабота, недела и понеделник умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и потопло. Минималната температура од 2 до 4, односно до 5 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне од 11 степени во сабота, 8 во недела, до 10 степени во понеделник. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Без оглед, дали основате нов дом? Дали сте во пар? Или повеќе генерации обстојуваат во него? Најважни се условите во кои живеете. Затоа што само енергетски ефикасниот дом е вистинскиот дом. Запознајте се повеќе со кампањата за колективно купување инвертер клима уреди и станете дел од енергетски ефикасната заедница. Дознајте повеќе на колективнокупување.мк или на 02 31 70 888. Ресторан Далга. Во време на енергетска криза си помагаме едни на други. Со 80 милиони евра неповратна помош од ЕУ, помагаме да се изнајдат најдобрите решенија за сите. Директна помош за намалување на сметките за електрична енергија за домакинствата и ранливите категории граѓани. Спроведување решенија за поголема енергетска ефикасност и намалување на енергетската зависност. Инвестирање во одржливи и обновливи извори на енергија и забрзување на енергетската транзиција кон зелени решенија. Преземаме заеднички чекори за доброто на сите, затоа што енергијата не поврзува. ЕУ со тебе. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, веќе 50 години со вас. Единствени во регионот работиме со драй клининг или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за драй клининг, односно суво чистење, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата.
Вршиме услуги за водено перење на кебиња, постелнини и органи на душеци и прекривки. Традиција и квалитет веќе 50 години. Хемиско чистење Хембој. Тамаро е 25 години охридски водечки лидер и препознатлив бренд. Обуките од менеджерскиот тим се доказ за максимална посветеност кон вработените. Тамаро Холдингот се грижи за организацијата и на време пренесените информации кои отсликуваат тимската работа. Секој успех на вработениот е успех и на компанијата. Маркетите располагаат со производи со висок квалитет, од секакви брендови, по одлични цени. Вкусните печиво од Анабела пекарата се веќе омилен појадок на ново потрошувачи во Охрид. Анабела кујната услужува голем број на потрошувачи и компании. Рибарата е секогаш снабдена со најразлични видови на риба и морски плодови. А месарниците располагаат со свежо месо и месни производи во секое време. Уживајте во својот охридски домакин. Тамаро, повеќе од маркет. Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ Телевизија. Оваа сезона цените на хотелските услуги ќе бидат повисоки за 30%. Тоа се должи на поскапувањето на сите производи, енергенсите, а најмногу на повисоките плати за персоналот. И покрај порастот на цените според Хотам, Земјавал станува најевтина дестинација во регионот. Оваа сезона цените на аранжманите во хотелите на брегот на Охридското езеро ќе бидат повисоки за над 30%. Тоа се должи на поскапувањето на сите производи, енергенсите, а најмногу на повисоките плати за персоналот. Замрзнувањето на цените на дел од прехранбените производи нема да ги намали цените на услугите во хотелскиот сектор, велат од Хотам, и покрај поскапувањето на хотелските услуги, Земјава останува најевтина дестинација во регионот. Уште стоиме како една поевтина дестинација покрај сите поскапувања кои ги имаме, значи на Балканот сме уште една од поевтините дестинации. Нема повеќе 20 и нешто евра за ноќевање, него е 30 и, или некаде и повеќе. И покрај инфлацијата и кризата, оваа сезона се очекуваат голем број туристи. Климата на туристичкиот пазар е позитивна, оценуваат од хотелската асоциација. Уште стоиме со холандјаните, значи туи како една од најголемите туроператориски куќи што ќе биде, ќе има летови во Охрид, се очекуваат од 5, па се спомнуваат и до 8-9 летови неделно. Корендон е тука, но Корендон го скрати времето поради проблеми со летовите. Турските гости, полските гости, значи полските, туи Англија се внесува, значи имаме англичани повеќе оваа година. Хотелите на брегот на Охридското езеро после неколку месечна пауза ги отворија вратите за туристи. Пролетва актуелен е конгресниот туризам. Продолжува трендот на зголемување на цените и на угостителските услуги. Според податоците на Државниот завод за статистика, индексот на цените на угостителските услуги во март оваа година во споредба со февруари истава година е зголемен за 0,5%. Споредбено по групи на услуги, зголемување е забележано во групите храна за 0,2%, алкохолни пијалоци за 0,2%, безалкохолни пијалоци за 0,1% и ноќевања за 1,7%.
Индексот на цените на угостителските услуги во март 2023 во однос на истиот месец од предходната година е зголемен за 12,3%. Кумулативниот индекс на цените на угостителските услуги за периодот од јануари до март 2023 во однос на истиот период од минатата година е зголемен за 14%, додека во однос на декември 2022 година е зголемен за 0,9%. Во октомври годинава започнува реконструкцијата на Охридскиот студентски дом Никола Карев. Амбициозниот проект на владата преку Министерството за образование и наука ќе значи алокација на студентите сместени во домот како и на вработените. Ќе се реновира и екстериерот и интериерот на објектот со цел значително подобрување на условите за престој на студентите. Реконструкцијата на Државниот студентски дом Никола Карев во Охрид нема да биде етапна како што првично се планираше. Студентите и вработените за време на градежните зафати ќе треба да се дислоцираат за што се очекуваат насоки од Министерството за образование и наука. Ќе се реконструира целата зграда. Ќе се менува како екстериерот, така и интериерот на објектот, мебелот и апаратите. Станува збор за сериозен инфраструктурен потфат за чија што реализација ќе треба време. Очекуваните резултати се значително подигање на квалитетот на животот на студентите во домот. Откако се направија анализите, видовме дека нема да е можно спрат прост прат, односно кога ќе се започне со работа, ќе мора студентите и самите вработени во студентскиот дом да го напуштат. А реконструкцијата ќе биде на цел објект, значи тука е зафатено почнувајќи од фасадата, ресторан, кујна, собите, канцелариите, кровот горе, дограмата, нормално и има некои внатрешно реновирање, односно ќе се додадат и соби за лица со посебни потреби. Се семенува, значи во кујна се менува, сите апарати, све ќе биде HACCP систем, тоа додушно и сега е HACCP систем и тоа тие така го сметаат дека се ќе биде ново, масите трпезариски столови, горе во собите ќе има нова опрема, инвентари. Студентскиот дом со планираната реконструкција нема да ги добие фотоволтаиците. Според препораките на УНЕСКО и Законот за заштита на старото градско јадро, познати се дозволените интервенции на објектите кои се во заштитениот опфат во кој спаѓа и студентскиот дом. Но ова не значи дека лесно ќе се напушти идејата за енергетски ефикасен објект во време на енергетска криза, вели првиот човек на домот. До сега немаме дозвола за поставување на тие фотоволтаици. Ако ете успееме во некои преговори со канцеларијата на УНЕСКО во Република Северна Македонија, ако ни дозволат, мислам дека тоа ќе биде добро за самиот дом. Заштита на електричната енергија. Проектите за реконструкција на Државниот студентски дом Никола Карев се готови. Сега треба да се заврши тендерската документација и да се изберат најповолните изведувачи. Предвидената рехабилитација и модернизација на Државните студентски домови е проект вреден 20 милиони евра, кои ќе ги добијат од Германската развојна банка. Истиот треба да биде завршен 3 години од започнување на градежните активности. Во просториите на јавната установа Национален парк Галичица во Охрид, отворена е лабораторија наменета за надополнување на активностите во полето на еколошката едукација и надополнување на работата на Националниот парк во редовните мониторинг активности. Лабораторијата е опремена во рамки на проектот Заштита на пештерските екосистеми и загрозените растителни и животински видови во Националниот парк Галичица од негативните ефекти на климатските промени, поддржан од Преспа Охрид Натур Трас Понт, а спроведуван од страна на истражувачкото друштво Урсус Пелеос и Црвениот крст од Охрид. На отворањето присуствуваа долгогодишни соработници и пријатели на Националниот парк Галичица, како низа професори, представници на Македонското еколошко друштво, од Институтот за биологија во Скопје, невладени организации, Планинската спасителна служба и голем број пријатели на паркот, кои изминативе години безрезервно помагаат во работата на паркот, особено во развојот на еколошката едукација. Презентирани беа активности во полето на еколошката едукација, тригодишниот проект од страна на Црвен крст Охрид и истражувачките активности кои се спроведуваат, а се поврзани со пештерските екосистеми од страна на Урсус Пелеос од Скопје. Промена на раководната позиција во Националната установа Национален парк Галичица на вчерашната 147 владина седница
Донесени беа неколку кадровски одлуки. Со нив Александар Милјовски е разрешен од должноста веде директор на јавната установа Национален парк Галичица Охрид, на негово барање, како што информираат од владината преслужба. Владата одлучи да го именува Александар Бузлески за нов веде директор на Националниот парк Галичица од Охрид. Голем интерес кај охридјани за субвенциите за клима уреди. Помалку од 3 часа траеше јавниот повик на Обштина Охрид за субвенционирање на клима инвертери, кој утрово беше објавен на Обштинската веб страна. На повикот кој функционира по принципот прв дојден, прв услужен, до архивата на Обштината биле поднесени 28 барања за субвенции, пошто од локалната информираа дека поради големиот интерес и целосно исцрпување на предвидените средства од буџетот за таа намена, се прекинува јавниот повик. Обштината на жители кои имаат купено посовремен уред за затоплување инвертер клима уред во 2023 година, ќе им надомести дел од трошоците направени при набавка на уредот во висина од 50% на не повеќе од 15.000 денари со вклучен персонален данок на доход по домаќинство. Комисијата формирана од градоначалникот ќе ги разгледа пристигнатите барања и документацијата во прилог со цел да утврди дали истите се уредни и комплетни и во втората фаза ќе изврши теренски увид кај барателите кои имаат доставено уредна и целосна документација за да утврди дека ги исполнили условите од овој јавен повик. Исплатата на одобрените средства ќе се врши сукцесивно според редот на пристигнати барања по принципот прв дојден, прв услужен, по предходно донесени решенија за усвојување на барања од страна на градоначалникот. Младински центар Охрид утре, 7 април, организира хуманитарен настан од срце за Бојан Крстески. Настанот ќе се одржи на полигонот од поранешната касарна, е поддржан од Касарна Хаб, Малче Саунд Продакшн, Шила, Пекара Илинче, Сендвичара Палма, Фризерски салон Младен. Активности ќе има преку целиот ден, урбана уметност, пинг-понг турнир, серва, шах, јамп, уно и така натаму. А од 15 до 19 часот ќе има диджей сет на диджей Мартино. Да бидеме хумани, да му помогнеме на Бојан, на кого му е необходна трансплантација на црн дроб. Во врска со одлуката за замрзнувањето на цените на одредени земјоделски производи, Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Љупчо Николовски кажа дека ова министерство ги изработило прецизно, детално и многу јасно анализите за кои било задолжено од владата. Во анализите се дефинирани производствените трошоци на земјоделците, но и откупните цени кои се платјаат према земјоделците. Одржан е состанок со производителите на раноградинарските култури и земјоделците кои произведуваат култури под пластеници, каде цената на чинење во производството е повисока, поради што Министерството е подготвено да помогне. Од тие анализи произлегува дека најголем дел од цените кои што граѓаните ги платјат, вие ги платјате, сите ние ги платјаме, одат за маржа, не одат за земјоделците. А во овој момент го немаме тоа домашно производство и затоа целосно нашиот предлог беше, односно мислење, дека во овој момент нема проблем во делот на домашното производство на производи, односно замрзнувањето или ограничувањето на овие цени нема да влие на трошоците на земјоделците и на приходот на земјоделците, туку ќе влие на сите оние кои што сака да профитираат на грбот на граѓаните. Односно, целокупната цена во најголем дел е формирана и најголем застапеност има маржат. Ние не ги анализираме увозните цени, ние го анализираме домашното производство, што е оно што го произведуваме дом. Не можеме ние да сметаме производствени цени во Јапонија, во Србија или не знам во кои други земји. Оно што го прави Министерството, согласно своите надлежности, е сметководството на фарма. Податоците не може да ги влечеме ние да ги кажуваме на кој како ќе му текне. Имаме систем во Министерството за земјоделие кој што е збир на 1000 фарми. За тие 1000 фарми секојдневно се следат цените на чинење на производството на земјоделските производи и ние сме ги пресметале, односно системски сме ги извадиле податоците кои што кажуваат колку чини производството на земјоделците на фарма, дома, на соодветните производи во делот на овошје и во делот на зеленчук. Така. На крајот локалниот дел уште една сервисна информација. Во сабота, 8 април, ќе се спроведе акција за подигнување зелен отпад од регионот, опфатен со границите на улиците. Македонски просветители, Партизанска, Димитар Влахов, Кей Македонија и Охридати.
Екипите на јавното предпријатие Охридски комуналец ќе подигнуваат отпад од уредување на дворни површини и градини од посочениот район. Се молат граѓаните кои живеат во споменатите делови од градот, доколку имаат ваков отпад, уредно да го депонираат во сабота, најдоцна до 7 часот, и предходно локацијата да ја пријават на дежурниот телефон 075-495-428, кој функционира секој ден во неделата во периодот од 7 до 21 часот. Зелениот отпад треба да е уредно доставен до контейнерите или местата предвидени за подигнување комунален отпад. Следуваат вестите од светот. Северна Кореја ги обвини САД и Јужна Кореја за ескалација на тензиите до рапна нуклеарна војна поради нивните заеднички војни вежби. САД ветија дека ќе одговорат со офанзивна акција, пренесува Ројтерс, повикувајќи се на државните медиуми во Пјонгјанг. Американските и јужнокорејските сили спроведуваат серија воздушни пролетни војни вежби од март, вклучително воздушни и поморски вежби во кои учествуваат американски носачи на авиони бомбардери B-1B и BPS-2. Пјонгјанг жестоко реагира на вежбите, нарекувајќи ги проба за инвазија и засили својата војна активност во последните недели, откривајќи нови помали нуклеарни бојни глави и вети дека ќе произведе повеќе материјал за нуклеарно оружје. Јужна Кореја исто така тестира, како што го нарече, подводен напад беспилотно летало способно да носи нуклеарно оружје. Минатиот месец Северна Кореја лансира интерконтинентална балистичка ракета способна да ги погоди САД, нарекувајќи ја како одговор на сојузничките вежби, според Ројтерс. Украинскиот председател Володимир Зеленски призна дека постои можност украинската армија да се повлече од градот Бахмут на исток на земјата. За мене најважно е да не ја загубиме војската и секако доколку дојде до момент на уште поинтензивни настани и опасност да загубиме човечки животи, ќе има соодветни генерали кои на лице место ќе донесат правилни одлуки. Сигурен сум во тоа, рече Зеленски вчера на средба во Варшава со полскиот председател Анжеј Дуда. Зеленски рече дека ситуацијата во Бахмут е најтешка во целата земја. Тој град е со меси под напад од руските сили, за време на посетата на Варшава првиот човек на Украина и се заблагодари на Полска за историската помош, укажувајќи дека официјална Варшава помага да се формира коалиција на западните сили што ќе ја обезбеди на Украина борбени авиони, исто како што придонесе за стекнување со тенкови за украинската армија. Најмалку 4 деца се убиени отколку 25 годишен маж упадна со секира во градинка во бразилскиот град Блуменау. При нападот повредени се 4 деца, од кои едно е во критична состојба. Полицијата за локалните медиуми изјавила дека нападачот сам се предал и дека се наоѓа во притвор. Во момент на нападот имало во градинката 40 деца. Од локалната противпожарна служба соопштуваат дека нападачот го прескокнал зидот за да влезе во приватната градинка и по случаен избор ги избирал своите жртви. Градските власти прогласија 3-дневна жалост во провинцијата Санта Катарина и најавија дека наставата во градинката ќе биде и денес прекината. На поранешниот италијански премиер Силвио Берлускони му е дијагностицирана леукемија, објави новинската агенција Ројтерс, повикувајќи се на извор близок до ова прашање, која потврдил информацијата првично објавена од италијанскиот весник Кориере дела Сера. 86 годишниот Берлускони вчера на интензивна нега во кардиолошкиот одел во болницата Сан Рафаеле во Милано поради проблеми со срцето и отежното дишење. Берлускони имаше низ здравствени проблеми во последните години, со години имаше пејсмејкер, операција на срцето во 2016-та и го победи ракот на простатата во 2020-та, прележа ковид. Партијата Форца Италија на Берлускони е дел од десничарската коалиција на актуелната премиерка Джорџа Мелони, иако поранешниот премиер нема улога во италијанската влада. Ова е се во првиот дневник. Ви благодарам за довербата. Пријатно.